Добре дојдовте во неделното издание на Сцена. Започнуваме со нашата манекинка Дунавка Трифуновска, за која пред извесно време на вистина многу се зборуваше. Но Дунавка не прекинува да не изненадува. А токму затоа во продолжение ви откриваме незината нова улога во спотот на IQ. Слушате внимателно. Ќе се согласите дека изминатите неколку месеци најгуглано име и презиме од Македонија беше Дунавка Трифуновска. Манекенката околу која се крена медиумска прашина. Истата таа Дунавка денес со причина гостува во Сцена. Незиното појавување во новиот спот на IQ. Еве од каде оваа комбинација. Па добро, снимањето на спотови не ми е нека нова приказна, иако никој не сме голара главна улога. Не сме имала онака полна, кога што јас ќе се препознам себе си како прво лице на некој спот. И Бојан од IQ ми се јави. Тоа се енергии кои што веднаш се препознаваат и се спојуваат. Бојан знаеше тоа да го препознае. Коинциденција на самото снимање. Воопшто не знаеше дека ми е роден на таа недела која се снима спотот. И го снимавме баш тој ден кога ми беше роден ден, на 25 февруари. И спотот е приказна како го преславувам ја, мојот роден ден. Дали поради роденденската тематика или поради тоа што станува збор за Дунавка Трифуновска, слободата била во нејзини раце. Ја имав целата слобода во спотот, ги следев нејзините инструкции, ја одрав гардеробата на Елена Лука и супер се забувавме. Имаше ли до сега некој вакво искуство? Ми спомена пред малку К-15, ама предпоставам дека тоа било по-рано. Да, снимавме спот за К-15, го ја бев... Мислам дека тинеджерка за килибарни лисици. Не мислам, овие две работи не можеш да ги споредиш. Значи, тоа беше лудница. Тоа беше супер забава. Ќе биде некоја официјална промоција каде што Дунавка повторно ќе излезе како изненадување? Не знам дали ќе бидам во Скопје, бидејќи јас сакам моите празнични денови, моите одмори да ги поминам во Виена. Со моето момче, таму ми е најубаво. Ако видам тука, дека сигурно ќе го направам тоа. Кога веќе сме на тема роден ден, Дунавка го одвои последниот. Натата година го славев заедно со моите другарки во Станица. И си поминавме преубаво. Не заради самиот мој роден ден, него заради тоа што секоја ми донесе тоа што јас најмногу го сакав, без јас ништо да им кажам. Евоциравме спомени, се подсети на уште два специјални. А инако имаше еден роден многу одамна во второ деление и добив свекичка во вид на срце, која што ја чувам на ден денес од мојот симпатија, Владица. Пред две години во Белград го славев роденот за мојата најдобра другарка, и која што тогаш работеше за Emotion, една од најдобрите продукции во Белград. И ми направи она супер изненадување. На професионално поле, освен што има главна улога во видеоприказната на IQ, Дунавка имаше дефиле и на модниот викенд во Скопје. Имавме совршена приказна на моден викенд со Никола Петровски, јубилеј 20 години. Се надевам дека истата таа приказна ќе ја прераскажем и во Битола, каде што пута нашата приказна пред 5 години. Имам проекти на кои што работам, да, но сипак мислам дека не има да стагнираме, едноставно мислам дека се и треба да биде дозирано. Јас сакам моето појавување да биде дозирано и да биде со причина. Она што може би не сте го знаеле за неа, тоа дека уште од 15 годишна возраст плива во манекенските води, а тоа го наследила од незината мајка Билјана Трифуновска, која е ветеран во модниот свет. Но и уште една информација. Дунавка има брат-близнак. Разлика сме 5 минути. Јас сум постара. Инако јас сум со машот стомак. Така да ја ги знам мажите како дишат. И затоа сум специјалист. Онака одма знам да видам, да ги препознам, да ги следам, ама односите со и со родителите и со братот се една специфична приказна. За онаа медиумска прашина која се крена околу името Дунавка Трифуновска, ке каже. Видете, јас не сум така што треба да кажа зошто пиарот на еден настан доби таков тек. Тоа е одлука на
вас како медиуми. Значи, вие одлучивте тоа да има таков тек, јас тој тек го прифатив, значи, ја прифатив понудат, предизвикот го прифатив и некој поентираше. Кој поентираше, вие знаете, бидејќи вие како медиуми ја потевте приказната, јас ја прифатив. Значи, јас вашата понуда ја прифатив. Јас никогаш во животот не сум одбила интервју, изјава и покана. И тоа ќе се случи. За реакциите на медиумите ќе почекаме до премиера на спотот, а во меѓувреме медиумите може да си најдат друга занимација, а тоа да не е Дунавка Трифуновска. Недела е ден за одмори за семејството, па многумина од вас решаваат за да го поминат во природа. Па токму затоа и ние решивме да прошитаме во градскиот парк во друштво на Дарко Спејко. Во продолжение слушнете ги сите детали за неговиот приватен, но и професионален живот. За него не треба посебна најава. Тој е човек од кој успеа без маска на себе, добра комуникација со останарите, но и во улога на заводник на понежниот пол, да дојде до титулата прв македонски победник на српското реално шоу Големиот брат. Кумановецот со добро градено атлетско тело, во чија биографија стои неколку кратен освојувач на златен медал во две скокачки дисциплини, Дарко Петковски Спејко. Директно од Куманово на Фонтана во парк. Прва тема на разговор шоуто. Кога го гледа сега од оваа перспектива, што му донесе, а што му одзема истото. Искрено немам ништо гледано од материјалите што е било, како е било. И не планирам да гледам. А што ми донесе? И сами знаете, добро, се трудам да останам онаков како што влегов во куќата. Со влегување у Big Brother едно... Сакав да остане, да влезам као човек и да излезам као човек. Нели, често го изјавував тоа. И ако кажам дека сум победник, победник сум во таа смисла, што сум излегол ко нели, човек и кој што треба. Е, сега што ми донесе? Ми донесе малце поголема финансиска слобода, популярност која се трудам да искористам, вниманието кој ми го насочуваат медиумите, да го искористам на луѓе кои ми е потребно, хуманитарни акции, не знам, за промовирање, не знам, некои настани и тоа. Не знам што, не сум размислил на таа тема. Онака, некако спонтано си доаѓаат работите и кога си правиме со некој муавет, баш и не се ништо променило после тоа. Колку ти донесе пријателство, вистински пријателство тоа, ете запозна може би луѓе во куќата, но колку од нив остана во комуникација со тие луѓе? Не знам, дека прашањето ви е вовет за нешто друго, ляјте. Пријателства. Со Ервин сум ко брат. Сега му бевме на гости у Сарајево, така да го запозна и Тајзи и Лестер, така се собравме една многу јака екипа. Со кој со Барбара, која ми е као сестра, исто останав во контакт. Тина, знаете, вакуа, Тина наскоро доаѓа кај мене. Но Спејко не е единствениот македонски учесник во ова реално шоу. Иста приказна со него дели и некогашниот учесник во Големиот брат, Никола Настевски Лестер. Помена Лестер. Лестер беше учесник во Големиот брат пред неколку години и победник во она бугарското шоу. Како се најдовте? Другари сте од подавна или ве спои Велики брат? Па не спои Велики брат, што се вика. Така делиме иста приказна. Да, споменуваме онака многу јако на излегувања, пак ја кажам, бевме заедно во Хрватска за мојот роден ден и нако супер се поминав. Неодамна Спејко во Хрватска го прослави својот роден ден во друштво на познатата хрватска пејачка Јелена Розга. А тоа предизвика лавина коментари во јавноста. Дали Спејко ја замени Тина со Јелена Розга? Јелена Розга, па, имаме заеднички пријател, значи Хорват што беше у Big Brother е пријател со Розга и за роден денот, нели, пееше Јелена Розга. Предходно петокот бевме во уште една дискотека кај мои добри пријатели. Значи, у Хрватска стекнав многу пријателства, за кои не сум бил ни свесен дека ќе останеме онака у контакт. Дека после во гужвата од Big Brother често имаме гостувања. Лиетес, хрватите се гостопримливи луѓе, онака, баш, како да кажам, као да сум дома.
така ми направија некоја атмосфера. Постојано е на патување низ регионот, но никако не му откажува пријателство на неговиот пријател од детството, Тајзи, со кој често е на настапи низ Македонија. Најдобар другар од деца се дружиме и сега така си поминуваме одлично време заедно по настапи, нели и пред да влезам во куќата, патувал со него по настапи. Е нешто сега посериозно работиме, затоа ќе бидете информирани на време. Веле си тетово се градовите во кои Тајзи заедно со неговата дружина, помеѓу кои Дарко, ќе гостуваат следните неколку дена. Но не се само настапите. Се крчка и нешто ново со подпис на Тајзи. Тоа што се спрема со Тајзи, другар ми спрема нешто многу јако, припрема нов албум, ќе гостувам на неколку од неговите песни и ќе имам и видеозапис и многу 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 јако ќе биде. Помеѓу цел овој креативен хаос, Спејко наоѓа време да се врати и на старите навики посветени на здравиот живот. Сакам протеински шејкови, си сакам, не знам, посебни витамински напитоци кои таму ги немаше, така да паднав на како да кажам, не на тежина, качив на тежина, али режимот на исхрана ми беше многу слаб. Така да се враќам полека, се враќам, да, си почнав и со тренинзи, и со исхрана, и си се иде кој што треба. Одлично се снајде пред камерите во куќата на големиот брат. Со Тајзи се супер тандем. Во светот на модата исто така е успешен, но Спејко има една неостварена желба. Искрено, сакам да пробам и о некој филм, некоја улога. Нели, тоа, јас сум човек кој сака да нови искуства да стекнува, така да тоа ми е некоја скриена желба. Не знам, ја и со влегување у куќата у Big Brother, чисто сакам да видам онака како е да се биде внатре. Тек после, можда половина, сватив дека имам шанси да се борам за, нели, за прво место, за победа. Никогаш не се знае. Може би наскоро Дарко ќе го видиме и на филмското платно. Но она во што сме сигурни е дека уште долго ќе биде интересен за македонската јавност. И не само за тинеджерската публика, туку и за оние помалите. Тука кажувам чао на уште една сцена, но и на уште една успешна недела. Имајте пријатна вечер во друштво на телевизија Нова. Ние се гледаме утре во понеделничкото издание на сцена, кое е резервирано за 18 часот и 40 минути. Чао!